Вознемирена мечка беше пронајдена фатена во метална пранга кај манастирот Света Петка во близина на село Брајчино. Животното било заробено и беспомошно, а сцената што ја затекнале очевидци изгледала како од филм. Дива природа, болка и борба за живот. Ситуацијата барала итна реакција, а во акцијата се вклучиле најхрабрите. Ветеринарите Перо Стојчевски од Ресен и Александар Алексов од Битола, заедно со планинскиот спасувач Петар Нолев, со огромна храброст се приближиле до повреденото животно. Со мирни движења, стручност и срце поголемо од планина, ја ослободиле мечката од стапицата која и го стегнала животот. Ова е веќе трета ваква интервенција на ветеринарот Перо Стојчевски, кој и овој пат не размислувал ниту секунда. Кога ќе ви јават дека мечка страда, не постои дилема, само земаш опрема и тргнуваш, ни вели Стојчевски. Опишува дека мечката била дезориентирана, но не агресивна, како да знаела дека и доаѓаат во помош. А што дека ќе ја фатиш така? Инстинктот за спасување и посветеноста кон дивите животни ги споила овие луѓе во една од овие приказни што не се забораваат лесно. И додека мечката веќе се враќа во своето природно живеалиште, хероите на оваа приказна се враќаат на секојдневието, подготвени, ако треба, повторно да ризикуваат сѐ за да спасат еден живот.